Ако за миг помисливте дека ова е некоја нова песна на плейлистата на Фонтаната на Плоштад, размислете повторно. Ова е само наговестување за девојката која тоа попладне ја чекавме на скалите кај Камени мост. Не е кинескиња, но оттаму ни дојде. Манекенката и модел Ана Калачовска. Па, одлично, не бев толку долго овој пат, само 2 месеци. Работно многу, напорно, ама за тоа и бев отидена. Штом била толку букирана, веројатно е дека Ана Калачовска како лик и не достигала на кина. Дали чувството беше взаемно? И што прво направи кога овој пат стаса таму? Јадев кинеско, ми фалеше кинеската кинеска храна, што тука кај нас сепак се разликува доста. А кина како кина ми фалеше, не бев отидена скоро 2 години, не сум била во кина до сега и некако почна ми фали тоа еуфорија, гужва, луѓе. 2 години во кинеското динамично темпо на живење се прилично многу. Колку се променија кампањите на кои овој пат работеше? За разлика од предходниот пат кога бев 99% со cute smiley face кампања, овој пат работев повеќе на елегантни и хай фешн колекции, затоа што верувале или не, малце сепак ми изменет ликот, не сум таа истата код 15 годишна девојка што личам тоа предходно. Она што не се променило е кинескиот начин на работа. Таму доцнењето не поминува со пардон, а за прецизност и да не зборуваме. Некој рече брзина. Слушнете колку е максимумот гардероби кој Ана ги има фотографирано во само еден ден. 1200. Како му доаѓа тоа во просек, на колку минути или секунди мења? Не знам, тоа ми беше 16 сликање, 16 сати сет. И многу беше сепак, 1200 се многу, 1200 пати да се пресулечеш, на крајот не си ги осеќав фармерките, не можев да ги облечам рацете, не ми функционираат џабе, вака викам закопчете ме, јас не можам веќе да дишам. И рацете, другиот ден во спалење на мускули од облечи. Се изморивме само што ја слушнавме таа бројка. Толку за миг работата да ја оставиме на страна. Што може да се види во кина, освен кинескиот зид? Имаат интересни убави паркови кај што може да се прошета. Сега во градов кај што бе во Гуанчжоу имаат еден од најголемите забавни паркови во Кина, што е феноменално. Овој пат не стигнав да отидам, меѓутоа претходно кога сум одела, секој пат го посетував паркот. Тоа е таков адреналин ти дава, да мислам дека на првиот ролер костер кога ќе се спуштиш, цела енергија од тебе негативно, све што се собирало во периодот дека си таму, све излегу. Се случува ли кога шета да налета на билборд или реклама со својот лик? Па, мене до сега не ми се случува, ми се случува на другарки што имам од кина, па они стално се сликаат до мене и ми праќаат слики, нешто као, ете, начека во трговски центар. Мене еднаш ми се случи на автобуска станица да се начека, мака како поминував кај што живеев, тоа беше пред, не знам, 3-4 години. Имаше, ама сериозно, тогаш мислам дека на секој можен билборд низ градот имаше огромна кампања во Гуанчжоу и во метро станиците сегде само ми стига слики, ете, видовамо, ете, видовамо. Фала, чекай, јас и ја отидов после тоа барав да се видам и јас самата себе си да се сликнам со себе. Но тоа не е најинтересното што и се случило. Слушнете оваа приказна. Тоа беше во мало градче на островче, уствари, Шиамен, каде што имав сликање 2 дена кампања и станувам од спиење во хотелот, одам да си земам кафе и рецепционерот ме прашува од каде си ти, ти ли си од Бразил, зашто работев со девојки од Бразил. Викам, не, јас сум од Македонија и се очекувам дека сите ми викаат Македонија, кај е тоа, па да се објаснам. Викам, знаете ли каде, веројатно не знаете, во Европа, вика, па знам, вика, јас сум го гледал пред дождот филмот. По толку години работа на кинескиот пазар, што ја остана недовршено? Има ли Калачовска некоја професионално неостварена желба? Реално мислам дека сум сработила се што требало да сработам. Предизвик ми е додам да сработам нешто во Пекинг, например. Не сум била никогаш во Пекинг на сликање. Требаше еднаш додам имав ревија во Пекинг, меѓутоа се разболев па мораше да се откаже одењето мое и многу сакам да отидам да сликам едно сликање на локација надвор низ Пекинг. Тоа е желба која ние не можеме да ја оствариме, но затоа, барем на миг, можеме да ја облажиме носталгијата кон кина со нејзиното омилено од кинеската кујна.
Ористо зеленчук. Тоа ми е така некако полесна храна. Месо не, не практикувам да јадам многу. Во кинеската храна, зашто има различен вкус од месото тука готвено. И ние сакаме кинеско, ама со вилушка. Ана сега преферира стапчиња, ама на почетокот не и била умилени. Се сеќавам дека првиот пат кога отидов и ми дадоа стапчиња, ми дадоа стек пилешки, се чудев како треба се јас тоа стекот да го јадам со стапчињата, тоа големо, ова мало, не знам. Шо па знам дека го бодев со стапче стеко за да гризнам, за да можам да се најдам, пошто иначе ќе си останеш гладен или со рац. И после тоа више вака како окружен со кинези, се ги гледаш нив како јадам. Се уште не јадам толку профи како они што се брзо, меѓутоа се снаоѓам, сега можам. Денес ќе признаеме добро јоди. И со стапчињата, и со усвојувањето на добрите страни на кинеската култура.